Во текот на вчерашниот ден, од страна на полициските службеници од Одделот за криминалистичка полиција, Сектор за недозволена трговија со дрога, оружје и опасни материи, во координација со Одделот за сузбивање на организиран и сериозен криминал, СВР Велес и ОВР Кавадарци, по насока од јавен обвинител од Основното јавно обвинителство за гонење на организиран криминал и корупција, извршени се претреси на осум локации во Кавадарци и Неготино, при што лишени се од слобода 12 лица кои се занимавале со продажба на наркотични дроги. Имено во текот на март оваа година, 30-годишниот Н.Н. од Кавадарци организирал криминална група на препродавачи на марихуана и кокаин на подрачјето на Кавадарци и Неготино, при што тој ја набавувал наркотичната дрога, ја препакувал и организирал мрежа за продажба. На 29 март во утринските часови извршен е претрес во домот на 33-годишниот Ж.С. во село Ваташа, при што биле пронајдени 39 куршуми за автоматска пушка, пакувања со марихуана, кокаин и вага, а при претрес во објект надвор од селото, сопственост на неговите родители, пронајден е куфер со пет големи пакувања со марихуана. На лице место се затекнати Ј.Т., 27 години од Кавадарци, и Л.И., 25 години од Неготино, кои по инструкции на Н.Н. требало дрогата скриена во објектот да ја подигнат и да ја скријат на друго место. Во непосредна близина на објектот запрено е патничко возило Ауди А6 со кавадаречки регистарски ознаки, управувано од 48-годишниот В.Ј. од Кавадарци, во кое како совозач бил Н.Н., кои имале задача да вршат обезбедување на местото. По лишувањето на сите 12 инволвирани лица, се извршиле и претреси и кај 22-годишниот Р.Н. и 24-годишната С.А. во Неготино, како и кај В.Д., 31 година, и А.С., 25 години, во Кавадарци, при што се пронајдени пакувања со кокаин, ваги и опиум, како и дополнителни докази за извршено кривично дело по член 215 од Кривичниот законник. При претресите се запленети и четири возила, а по извршеното вештачење на пронајдената дрога утврдено е дека станува збор за марихуана со тежина од над 6 килограми, вкупна вредност од 15.000 евра, и во текот на денот ОВР Кавадарци до Основното јавно обвинителство ќе поднесе кривична пријава по член 215 став 3 и член 396 од Кривичниот законник.